Можеби нема да добиеме подобра преговарачка рамка. Можеби нема да добиеме подобри услови, ама ќе добиеме подобра и попатриотска влада, која што ќе умее сите овие прашања да ги менаџира заедно со сите други политички чинители и сите заедно, ако одиме на кланица, да се договориме сите заедно дека ќе одиме на кланица. Ако влегуваме во Европската Унија, ќе одиме сите заедно во Европската Унија. Нормално. Може ли таков консензус во Македонија да се постигне? Еве. Ама зошто да не може? Ја мислам дека денешната понуда на Мицкоски беше во оваа насока. Дајте да дефинираме политичка платформа која не мора да, знаете, ќе го испуштиме европскиот воз и така натаму. Европскиот воз е тргнат од пред 20 години во Македонија. Доброто од опозицијата е тоа што прифати таква средба и тоа е задача на опозицијата, навистина, и треба. Не би требало на Ковачевски и на ДУИ да им се попушта, само заради тоа што тие имаат некакви лижавчиња во рацете и да, еве ви пет министерски места, па заедно ќе управуваме. Не, не е тоа суштината. Министерските места се заслужуваат и се добиваат на избори.